За благодарувајќи се на заложбите на еврокомесарот Јоханес Хан за спроведување на политичкиот договор во Македонија, како и за подготвеноста на Европската унија да обезбеди целосна поддршка и гарантирање на слободни и фер избори, председателот на државата Ѓорги Иванов на традиционалниот годишен прием за дипломатскиот кор, кој синоќе се одржа во заводот музеј во Битола, истакна дека како председател жали што политичкиот диалог излезе од институционалните рамки. Неодговорното однесување на политичките лидери доведе до длабока политичка криза што е различна до вербата на граѓаните во институциите на државата. Морам да истакнам дека сум непријатно изненаден и од несериозното однесување и немањето чувство за државност кај некои од лидерите на политичките партии. Истовремено благодарен сум за ангажманот на пријателските и партнерските држави. Председателот се осврне и на актуелната состојба со бегалската криза, нагласувајќи дека сепак Македонија успешно се справува и со тој предизвик, обезбедувајќи ја државната граница и зачувувајќи го мирот и стабилноста. Самоуверено и одлучно се справуваме со предизвиците, како држава изненадивме неопумина, кои не очекуваат територијално мала држава како Македонија да биде толку отпорна и цврста пред заканите. Ја стекнавме довербата и почитта на нашите сојузници кои во Македонија почнува да гледат се позначаен партнер, партнер на кој можат да сметаат. Се разбира, тоа го постигнавме благодарение на нашите пријатели. Благодарни сме на сета поддршка во справувањето со хуманитарната, но и безбедносната димензија на мигрантската и бегалската криза. На годишниот прием за дипломатскиот кор се обрати амбасадорот на Руската Федерација Олег Щербак, кој рече дека диалогот секогаш обезбедува по високи стандарди и дека за развој и стабилност потребен е заеднички напор од сите.